Само еден приговор е пристигна до Централната изборна комисија на Бихачка кој се однесува на вчерашниот изборен процес во кој социјалдемократите бираа свој лидер, посочи денеска председателката на комисијата Викторија Аврамовска Мадич. Приговорот кој вчера го најави еден од кандидатите Јован Деспотовски, кој се однесува на, како што изјави, ускратени гласачки права на членови кои пак од комисијата и денеска соопштија дека не била на избирачкиот список. Прв пример кој што е наведен во приговорот е бројот на членови кои побарале да им биде овозможено гласање, иако не биле на избирачкиот список. Уште вчера, во текот на денот, Централната изборна комисија соопшти дека е мал број на членови, поточно вкупно 51, кои побарале да им биде овозможено да гласаат, иако не биле на избирачкиот список. Само на 7 им е прифатено барањето, а 44 приговори се одбиени. Дека ќе поднесе приговор уште вчера по завршувањето на пресконференцијата на Филипче, најави неговиот против кандидат Деспотовски, а свој забелешки околу излезноста, која беше од 54%, имаше и Бајдевски. Че не може да зборуваме за изборен председател на партија, кога 10.000 луѓе не станале надвор. А при тоа председател со 9.000 гласа, односно избран председател со 9.000. И као другар се радувам за Венко, пошто ми е другар. Ама не се радувам за СДС. Сметам дека требаше да се затворат и некои дилеми околу одредени работи што се случува во однос на изборите, во однос на списоците на нашето членство и така натаму. И сметам исто така дека тоа може би допринесе за еден ваков мал одзив на овие избори. Сепак, по завршувањето на изборниот процес, прв од партиското седиште на социјалдемократите им се обрати сега веќе новиот председател на партијата Венко Филипче, кој најави дека ќе работи на обединување на членството, но и главната цел ќе му биде СДСМ да ја направи силна опозиција и да не ја изневери довербата на гласачите. Ценам дека е спроведен беспрекорен изборен ден и целосно легитимен изборен процес. Она што можам да го ветам е дека ќе направам се за вашата доверба, да не изневерам и да работам онака како што ветив и се обврзав. Ова победа за мене представува огромна одговорност кон ваш членовите на СДСМ, кон сите наши граѓани и кон нашата држава. Вечерва во СДСМ победи професионализмот, емпатијата, грижата за луѓето како мои основни вредности по кои ќе работи и функционира Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Од изборниот процес ден предходно се откаже кандидатката Славјанка Петровска, која ја повлече својата кандидатура со образложение дека не бил прочистен избирачкиот список и дека во него, како што велеше, се ноѓал имиња на починати, но имиња кои неколку пати се повторуваат. Вчерашното појавување во партиското седиште на Филипче беше проследено со зурле и тапани.